Еден текст за Прочка, за нашиот традиционален празник Прочка, за подобро да се запознаеме што значи тоа. Денеска е Прочка, празник на прошпевањето и прочистувањето од гревовите. Прочка секогаш е во... Дали знае некој што значи празникот Прочка? Ајде, Давид. Празникот Прочка значи ако сме скарани на тој ден да се смириме. Добро, добро. Друг како мисли? Што значи празникот Прочка? Ајде, Давид. Со некој кога ќе се скараме, на денот на празникот си ги простуваме тоа што сме грешили. Светот нон-стоп врти круг, вчера север, денес југ. Што му можат лавини, полне со убавини. Нека спие сонцето, кога грее срцето. Сите луѓе среќни се, штом ќе почнат песните. Еј, секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој. Еден ден кога јас и моите другари Јане и Андре сакавме да појдеме кај имење за да ги уплашиме со периќи наочали мојата сестра и мојот братучед. Кога им Проштевај и проштено нека ти е. Прочка е еден од верските празници. Секогаш Прочка се паѓа во недела. Прочка не го менува денот, но го менува датумот. На профил, секој има право да ти каже здраво, секој го снима својот филм, секој